Претседавате со седницава, а воопшто не се придржувате или не ги почитувате одредбите од деловникот и овде дозволивте дебата, која што веројатно иде во корист на одолговлекувањето, губењето на време на седници и така натаму, наместо да имаме дебата за тоа што треба да се дебатира. Дебатираме на наводни говори, реплики, контрареплики или дебата сами со себе. Сега се дебатира за нешто што се користи само за подгревање на страстите и кај македонците и кај албанците. Јас не можам да разберам и тоа што го прави Илија Димовски, заради тоа што ако е поради синдром на напуштена љубовница, заради тоа што бевте коалиција со Зијадин Села и владеевте со Струга се до сега, тогаш сите тие прашања кои што му ги поставувате како владеел со Струга и што правел, треба да си ги поставите и пред вас. И да одговорите пред граѓаните на Струга зошто ваши директори на училишта, ваши луѓе седат заедно во Струга, а не малтретирате и нас сите овде и македонската јавност со прашања кои што можете да ги расчистите некаде на друго место. Па нека ви каже зошто одбрал да не сте повеќе коалиција таму кај што се. И згора на тоа, повторно и повторно се повикувате и навредувате пратеници од Социјалдемократскиот сојуз, се со цел да остварувате некакви ваши интереси. Затоа, господине Велјановски, ве молам да реагирате на секој дискутант. Неколку пати тоа го повторувам. Да реагирате на секој дискутант кој што не се придржува на темата за дебата. Ако сакаме на тој начин да ја усмериме дебатата, да бидеме поефикасни, толку колку што може да бидеме поефикасни и да колку толку држиме некакво ниво. Не може да разговараме за ниво сериозно на овој законодавен дом, меѓутоа да држиме колку толку некакво ниво на дебата во македонскиот парламент. Најголемата одговорност имате вие кога дозволувате пола час да се дебатира за се и сешто, без притоа да изреагирате во ниту еден момент или промовирате ново правило во кое што секој во собранието може да дебатира кога сака, за што сака. Ако е тоа така, ве молам, немате потреба да седите тука, оставете ги пратениците, секој сам нека станува, нека зема збор, нека дискутира од место, од говорница и така натаму, и барем да го докомплетирате хаосот кој што го креиравте сите овие денови. Благодарам.